Па, Марија, точно е тоа дека најголем број од овие новопримени членови во Социјалдемократскиот сојуз се токму младите. И тоа е нешто што мене најмногу ме радува. Се разбира, можеме да разговараме кое е објаснувањето за такво нешто. Барем според мене има неколку причини. Прво, младите по дефиниција се повеќе и заинтересирани и имаат право да бидат заинтересирани за иднината, отколку повозрасните. Тие се по дефиниција исто така, токму заради сопствената младост, многу поотворени, покосмополитски ориентирани и што е многу битно во едно време како што е денешното, кога во Македонија царува страв, кога имаме власт која што е агресивна, која што не се либи од било какви закани и притисоци, младите помалку се плашат. И мислам дека тоа се клучните причини зошто младите токму во Социјалдемократскиот сојуз ја препознаа политичката опција која што им го нуди токму тоа, поглед кон иднината, а не оптеретеност со минатото, поглед кон Европа и кон светот, а не во некаква провинцијална балканска изолација, и што е многу битно, им понуди ентузијазам, им понуди решителност, им понуди храброст во битката против актуелната власт.